Денес се одржува завршна конференција на која што сите здруженија на граѓани кои што на една јавна, транспарентна процедура конкурираа за финансиска поддршка од буџетот на општина Струмица по две програми, Г1 и В2 програмата, заради реализација на своите програмски активности за 2015 година, се тука денес за да јавно пред граѓаните ги соопштат своите достигнувања. Општина Струмица е прва општина во државата која што на еден ваков транспарентен јавен начин, согласно јавна процедура, ги распределува средствата од граѓаните за такви граѓански иницијативи, односно реализација на проекти кои што се однесуваат за граѓаните, односно кои се од граѓаните за граѓаните. Општина Струмица во иднина оваа процедура ќе ја подобрува, односно веќе е во тек подобрување на самата процедура, така што веќе за 2015 година ќе имаме и процедура за доделување на финансиски средства по програми, бидејќи констатиравме дека дел од невладините организации, односно здруженијата на граѓаните, кои што сѐ уште немаат изградено капацитети, односно своји ресурси да креираат проекти, заслужуваат да бидат поддржувани во рамките на своите програмски активности за целата тековна година. Се надевам дека ова ќе биде уште еден пример и за другите општини во државата како треба да се трошат јавните, односно парите на граѓаните. За 2015 година на јавниот конкурс за локална контрибуција на проекти за невладините организации, односно здруженија на граѓани, имавме предвидено во двете програми, Г1 и В2 програмата, во буџетот на општина Струмица планирано околу 2 милиона денари, односно 1.300.000 денари по програмата Г1 и околу 600.000 денари за програмата В2, која се однесува за социјалната сфера, односно во рамките на социјалната заштита. На самата јавна процедура, односно на конкурсот, односно јавниот повик, се пријавија околу 30 здруженија, и тоа 21 здружение по Г1 програмата, и речиси сите тие беа финансиски поддржани, бидејќи ги исполнуваа условите согласно јавниот повик. На В2 програмата се пријавија девет здруженија на граѓани, од кои што седум здруженија на граѓани ги исполнуваа условите, односно критериумите предвидени со самата процедура, и се здобија со финансиски средства за реализација на нивните проекти. Денеска сите тие здруженија се тука со свои презентации да ги покажат пред граѓаните достигнувањата кои се однесуваат на реализацијата на нивните проекти.